Bene. Întâlniți, bă. Ia sunt, bă, prietene. Dobar den, bă. A, bă, prietene, dobar den. Za koho, kako, za mene, ne, bă. Ne, ništo, ne, ništo ne mi čini, bă. Kako, bă, ne ti čini rabotata mi? Redno ja ti kažem dobar den. A to, koho ti daj gospod, nikoj ne zna. Kaži mi ti mene, kada je vaka, kaj si kinisal? Ne, vaka, prijatelje, ja sam kinisal se da je baram najteškata rabota na svetu. A, bam, be. E, belki ke spečalam nešto. O ti vaka gleda, što da vatam za raka, ne mi se faća. Ništo ne bidova. I zato sam kinisal po svetu, to ostaje vse, če si je baram najteškata rabota, belki ke spečalam nešto. Čekaj, čekaj, moka, ženata be trajane. Na kogo je ostava ženata? Decata ko ti gleda, a? E, mi, taka... I taka nema nekoja fajda od mene, pa ja ostavim taka ženata, mi beše sram da se javam, kaj ne jedno puslučaj ostavim, ne sam se ni javil, vika majke odam. Ne, ubo, ne čini taka, kako taka žena se ostavila su puslučaj? Ke moraš da se prostiš s onaj kako še red, razmeš? Ne možem da je pogledam v oči, mi je sram. A, be, nema tuka sram, moraš da se vratiš, kako taka? Толку години со неа си минал бе, сиро маштија, не маштија, како така ќе кинисаш без да се позади со жената? Велиш поарно ќе биде така да се вратиш. Вратиш бе, Трајане. Аха. Хајде, шо чека сега? Еве, со мене заедно ќе се вратиме. Хајде. Прива, хајде. Хајде. Е, убо, Трајане. Хајде. Жена ти е. Хајде да тргаде шо сега. Ха? Тргај. Е, хајде, хајде. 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 Како така бе? Е, како? Ne plači, ne plači. Uzamaš se plačelo. Slušaj, ve, pa može po golema sreće ki imaš bez nego. Aj, neka mu je lisem patut kaj je otišel, neka otide. Ajde i takav golem kasmet imaš. Ajde, ćuti. Ama taka je s nama, ma. Što? Ама, луѓе сме да си кажем ме два збора за што така да отиде. Бе, остаја и каде ке оди да ми каже каква работа ке бара. Тешка работа, каква тешка работа, да знам. Шо ке правам со децата сама? О, со децата, како без него, така и со него мр. Исто, научени на глад децана. Слушай, кај се? Децана. Кај се, кај чорбаджијете ке пуштим. Јарно си направила. Јарно, ким даде нешто за каснување. Ете ти ручек. Ми така е, за денеска е завршена работата, ама еден ден. Не плачи, мори, за маш. Ти ми плач. О, пријателе, ти покуси од пат ме поведе. Добар ден, пријатели. Добар ден. А, добар ден. Каде вака рано? Е, каде. Јас никаде, ама еве, пријателов решил да кини са ни све да оди, работа да бари. То ста ти. Добро намислил. Овде тебе не ти оди, пријателе. Може би на друго место ќе си ја најдеш среќа. Чекај, доста, шо? Полека бе, доста бе, телеком тебе. Доста. Полека бе, пријателе, не слушам што бели пријател. Како би убо намислил? Како така? Да кини са, да не се поздави ни со жена, ни со деца. Како така убо намислил? Ама чек, пријателе. Овој мој пријател нешто ме врати, туку и ме пишмани да одам воопшто на пат. А, не требало тоа. Право да ти кажам. Не требало да го пишманиш човеку. Како бе? Јас не го пишманам него. Ако нека оди, ама да се поздрави со жената, со децата. Ето, не е ред. Е, така е, така е. Зато го вратив јас. Така е. Ама нека оди, ќе си најде тој работа тамо, ќе спечали и ќе има и за децата, и за жената. А сега, како што е редот пријателе, Арно ти рекол пријател, иди ти поздрави се со жената, со децата, па оди кај што си намислил. И тоа, ако добро што си ги намислил тоа, од мене ќе имаш еден бакшиш. Каков бакшиш бе? Ќе ти дадам ни чевли. Чевли? Аааа, намислил да работиш, чекај да те опитам, пријател. Од срце ми ги даваш или оти си фркнал некоја чашка? Од срце. Те гледам по муабетот, ти се врзал јазикот. Ти доста. Доста бе ти. Слушај, те бам на мене. Слушај се. Сеја јас одам дома кај мене. Така. И јас да ти давам некој бакшиш. А, така. Ти прво поздрави се со жената, со децата и право кај мене. Е. Добро. Чевли од него, од мене ќе видиш. Ајде, ајде доаѓам. Е, ајде.
Spolajde, te pominam ja s prijateljem. Zdravi, zdravi, prijatelj. Aj. Ja si tako i s ova si Turkam. Šuda priš. Hej. Sonu vam jas? Ili ova vistina je trajan? Mi trajan je, mori. A ti plačeš, badijala. Slušaj, a ja ste si odam, vije pozboruvajte. Aj, aj so zdravije. Aj so zdravije. Ako ti treba nešto, dojdi. Hvala ti. I ovo ti tako mi praješ, mrdo makine. Gdje rasplače djecata i mene me rasplače. E pa ja dojdom se ja kuku da se pozdravi me. Za zboruvanje nema što da zboruva me. To što trebaš, ja ti go ostaviš. Во посулчето ти пишу васе. Значи си решил да одиш, вистина? О, значи што и да ти кажам, нема фајде, одиш. Одам, одам, ми ми фајде. А ми мислеше, вака шо ме остави сама, шо ке прам, мислеше на тоа? Еми се, мислев само, знаеш како е? Колку со мене фајде, толку и без мене фајде. И до сега така беше. Па затоа реши, велам, ќе одам, па... Ќе се обидам да си ја најдам среќата, да печелам нешто. Е така, а ти куќата да ја вардиш. Ќе вардам, немај гајле. За лошо, за Арно, куќата си отворена, те чекаме да си дојиш. Е така. Ако не ти Арно, веднаш да си дојиш. Не, ја штом печелам нешто, веднаш ќе ти пратам. Ти само куќата и дај децата Боже, да ми чуваш. Дај Боже. Е така, ај, остани со здравје домајки. Ај, со здравје домајки. И кошо ти рехов. Aj, su ubo. Aj. Su sreke. Žumutek na ovije godine. Dobar den, dedo. Dobar den, sinko. Kade vaka popatot? Čekaj da zdivnam, pa će ti kažem. Leka poleka će ti kažem. Leka poleka, ja si imam vreme nemereno i nebrojeno. Kažu, imam vreme da te slušam. Pa vaka, dedo, da ti kažem. Šo maka imaš, kaj si trno? Golema maka imam. Šo maka vreme? Sum trgnal po svetot. O ti? Da si go baram čareto. Късмето. Да најдам некоја работа оти. Да ти кажам, дедо, каков човек сум јас. Како? Таму кај што живеев. Многу ми беше тежок животот. Потежок. И никој не се најде да ти поможе, човече? Ми помага луѓето. Само ова да ти кажам. Таму ми да се фатев за најтешка работа. Еве, сребро да фатев, камен ќе се сториеше. Е таков ми беше късметот. Најтешка работа ќе ватам, грош не можам да извадам. Ами, слушај, друга некоја работа имаш ли? Земја да подработуваш таква работа? Не, подработувам и земја. И да ти кажам и комшиите ми дава. Тоа е така и обстанувам, така и живеам. А за земјата ова ќе ти кажам, сега, да ме сослушаш само дедубо. Симам јас една нива. Арно. И си ја работам. Арно. Секоја година си ја садам бостан. И? Па еве, 7 години како садам бостан, сад една лубеница ми роди бостана. Дома ти оти не проба? Абе, пробав дома ти кажам. Че сеам,
така неколку корени. Неколку илјади корени. А, ubo, разбира. Ubo, ubo. Ке ме ослани мене. Ама, сите од околу сланата не ги фаќа, само моите. А, ај за другата година. Пак ќе сеам. Вела, мај, 4000 корени, 4000 на садам. Град ќе ме удри. Градушка. А, така. И таков ми беше късмет од дедо таму и затоа сум решил по свет да одам и чарето да го барам. Оти татко ми, Ристо, Господ да го прости, така велеше. Наваката не ти работи, късметот не ти работи. А гледај го стрикот и Лазар, наваката му работи и късметот. И затоа сум кинисал јас дедо. Арно, арно. Разбра се? Арно, арно си направил, оти си кинисал да ја бара среќата. Ама јас да ти кажам, Галиба, и си ја нашол среќата. А, море дедо, секој чешици. Кај тука среќа, кај во ова пустелија, во овие снегој. Трни по мене, па сетне ќе ти кажам. А, да не се плашиш, море? Не, не, а, ми косум, јас тај глата в торба, ќе одам по тебе, кај ќе ме носиш таму. Ајде, дедо. Ајде, ајде. Ќе влеземе и ќе дознаеш се. Само немој да се плашиш. Да се плашам, а што да се плашам? Од ова до сега пострашно има ли? А, нема, арно. А, слушай, ќе влеземе внатре. Внатре се на речниците и тие во своите тефтери има запишано се. Од збор до збор. И баш сакам да видам што имаат запишано во тефтерот. Како може да знаат се за мене? Слушай, пријателе, ако пишува нешто лошо за мене, порано јас да си го тргнам јажето. Како бре? Кој си ти бре сам да си судиш? А, не ми се бенди со овака, оти зборуваш, бре. Слушай, јас што ќе ти кажам, така ќе правиш. Хајде се да влеземе. Хајде, пријателе, вели така, велиш, хајде. Хајде се, кажете му на пријателов, мој пријателки мој. Нема да ве прашам зошто сте дојдени. Мора многу да ви се сожалило на овега што вам си потегнал на толкав пат. Ајде. Што се смеете вие и што шепкате? Ви реков дека е срамота да се прави така. Не, повеќе не. Ја знам, Кајна се иди само за една работа. А, браво. Чекај да видам јас во тефтеров, чекај. Видиме во тефтеров сеја, гледаш? Знаеш ли, пријателе, зашто тебе не ти оди, а? А, кажи, кажи. Овде е запишано дека нема од работа за печалиш, ке живееш од украдено. Така е, така пишува. Така, така, така. Чекајте, бе, од украдено, како од украдено? Е, па така ти било пишено да ти врви работата, пријателе. Хајде, тие знаат пубо. Хајде сега вие излезете малку, јас да му кажам нешто на пријателот мој. Како ќе кажеш ти, така ќе биде. Хајде, хајде вие двете. Хајде. Еј, пријателе. Од кај таа сила, кај тебе, така да им наредуваш на речниците? Од каде се? Ја не прашувај многу. Туку треба да правиш така како што ти рекоа тие. Разбираш? И како се го одукрадено? А, бре, како одукрадено? Тие имаат собрано од сиромаси многу азно. Разбираш? Многу пари. Се од сиромаси. Злато, се. Е, ти ќе си земиш од тоа што го земале тие од сиромаси. Каде, каде го чуваат тие? Е, сега ќе видиме кај го чуваат. Ајде, бре, шо зјапаш лево-десно, ајде, еве го сандакот.
Напълни я торбата с злато. Е, ама, приятеле, моя рака никогаш туѓо не фатила. Сега ми е странно, како да земам туѓо? Абре, човече, какво туѓо? Ти реков оти на речниците земале од сирома си. Ово е твое. Ајде, земи ти па да си били с чорбажи, ајде. Е, па, приятеле, лели е така добро? Ајде. Ете, пријателе, и тоа чудо се случи. Јас не знам дали Господ ќе ми прости за оваа работа, ама ете, така ми било пишено. Дали ќе ми прости Господ, а, пријателе? Ќе ти прости. Ќе ти прости. А може и ти простил веќе од кај знаеш? Може би, пријателе. Ајде, пријателки, влезете, влезете. Ајде. Ајде, влезете, оти ние завршивме работа. Е, сега се како што треба направено. Ние чуваме, ти даваш. Е, так. А сега сакате да вечерате, а? Па, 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 ви. Ние долг пат поминавме, а и не чека долг пат додека се вратиме. Кажи, пријателе, хвала ви многу и останете ми со здравје. Ајде, јајте си со здравје. Со здравје. Ајде, со здравје. Со здравје. Ајде, пријателе. Кој си ти, бе, пријателе, па вака? Врви, врви, ајде. Епа, дојде време да се разделиме. Е, ми оти да се разделуваме, бе, дедо. Кога сеја веќе ја завршивме ова работа, ти ни са касметот? Е, ако, терај си сеја ти по касметот и со касметот. А јас имам друга работа. И не заборави добрини да праиш. Е, абе, дедо, ми јас цел живот со добрини сум. Така. Затоа и така живеевме и јас и жената и дечињата мои. А нема да заборам да им направам добро и на пријателите, на соседите што ме испратија. Е? Кај отиде? Кај го снема? Дедо! Дедо, бре!
kaže, ni kuje, ni što je. I kako go zema, gledaj čudo. Ej, gospoda, čuvaj da... Gospod. I gospod, gospomna. Ovoj galiba te beše, dedo gospo, prepraje na starec, što mi pomogna. Oti nikoj ne može da go napravi ova što go napravi toj. Samo gospod može, čunki se evo njegovi race. Ej, spolajti, gospodi, spolajti. Aj, si dojde, a? Aj, dobro mi dojde, domakine. Ej, Si dojdov. Što kako? Kako otidov, tako i si dojdov. Siromav. Ne beri kaj. Ti da si mi živ i zdrav, ta drugo nekako ki se bara čare, ki pomini me. Sjedi duše da zemeš, da se odmoriš. To se i zna od, ja. Ne beri kaj, le. Ne mi je prv pa siromaštijeva. Znam ja, neka ništa ne bi. Tu kajte. A slušaj, deca takaj si? Децата кај чорбаджијата слугуваат кутрите заедно, паче лепшто се вели. Аха. Е, додам да ги викнам. Ама ми е страв да не се налути чорбаджијата, а ке се израдува. Не, ке ги викнеш сетне. А. Само слушай, оција за натаму едно да знаеш. Што? Децата поиче из Метјарчина не сакам да бидат. А, јас не сакам. Ке ги пратиме в град на чколија. Да учаш. Оти што зборувам. Како ќе ги прати? Е така. Ќе плати ме. А? Како ќе плати ме? Ти таму шетајки се научил да се шегуваш. Е сега погледни ваму, ама лека полека да не се дам лусаш. Нема да се дамло сама, ама имела ме фати. Од каде? Е, тоа е долга приказка. А? Сетне ќе ти ја раскажам. А се, ако што рече, ќе ојш ќе викнеш децата од кај чорбаджијата да си дојдат дома. Е, ќе пратиш Абер и по соседот мој, пријателот, и по чевларот. И тие да поминат од тука, сакам и да ги дарувам, и борч си имам, и борчо да им го вратам. Да одам, Бериш. Вот, ајде.